22 септември, денот без автомобили, во Кочани ќе биде прославен со веќе традиционалното велосипедско родео во организација на Министерството за животна средина и просторно планирање. Велосипедско родео, кое што нашиот Општински совет за безбедност ќе даде безрезервна поддршка и на тој ден ќе организираме, значи, со велосипеди, движење низ улиците на градот Кочани. Почетокот на движењето на велосипедите ќе биде од плоштадот во Кочани, по улицата Кејна Револуција, понатаму продолжува од кружниот тек према улицата Тодосија Паунов до Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Од Средното училиште Ѓошо Викентиев, велосипедистите ќе се вратат кон центарот по различна маршрута. Се враќаат велосипедистите назад со организирана колона, нели, со придружба на полиција и продолжува по улицата Глигор Апостоловски Гочо, па завршува до трговскиот центар Кочани. Досега има најавено околу 200 учесници од локалните, значи, велосипедски клубови, од средните училишта, општинските училишта, основните и други учесници. Целта на оваа манифестација е поттикнување на граѓаните повеќе да ги користат алтернативните средства за превоз, како велосипедите и јавниот градски превоз, и преку истите да се промовира еколошкиот и спортски пристап на младите кон сообраќајот.